Традиционално, секој последен викенд од октомври, паркот на Револуцијата во Кочани е собирното место за пчеларите од целата држава, во рамки на Деновите на медот, чиј организатор е пчеларското здружение Матица. Годинава на манифестацијата, што се одржа по 28 пат, учесници се пчелари од повеќе региони на државата. Тие се представуваат со собствено производство на мед и други пчелни производи, а граѓаните можат да купат квалитетен мед од познати производители. Имаме околу 20 учесници од целата држава, почнувајќи од Охрид па до Пехчево, фактички цела територија на Македонија. Ќе биде промовиран медот како производ од пчелите, како здрава храна и останатите пчелни производи. Цел е да се граѓаните запознаат со бенефитите од медот, медот како производ кој треба да се конзумира во текот на целата година за подобрување на имунитетот на граѓаните. Манифестацијата ја отвори ВД градоначалникот на Кочани Венко Крстевски, при што нагласи дека општината дава поддршка на пчеларството, а Деновите на медот да добијат меѓународен карактер. Од Сојузот на пчеларски здруженија на Македонија пак нагласија дека изложбата на мед и пчелни производи во Кочани е меѓу најстарите во државата. Потребна е поддршка од надлежните институции со оглед на проблемите со кои се соочуваат пчеларите. Условите од година во година се менуваат, тоа со климатските промени многу, можеби пчеларството е најпогодено, да ви кажам. Ова година мислам дека е нешто подобро. Пак зависно од микрорегион до микрорегион, меѓутоа мислам дека како што се слушаме со колегите, сепак приносите, да речам, се подобри неголи ланската година. Во однос на поддршката, од страна на Министерството за земјоделие имаме поддршка по пчелно семејство од 600 денари или 10 евра. Сепак тоа е малку, ние и како Сојуз, и како подсекторска група многу често разговараме, бараме дополнителни поддршки. Меѓутоа сега за сега ја немаме таа, меѓутоа и тоа да ви кажам дека ланската година нашиот Сојуз беше еден од иницијаторите и во основачите, а и ја член, формиравме Европски пчеларски сојуз. На 20 мај, на денот на пчелата, во Словенија беше дојден еврокомесарот за земјоделие Хансен и во тие разговори беше договорено дека дополнително уште по 10 евра треба да се добиваат субвенции за пчелите и пчелните семејства во однос на големата придонес на тоа што вршат голема придонес во однос на опрашувањето на растенијата. И тој заклучок треба да се реализира во сите европски земји, почнувајќи од следната година, 2026 година. Ние како Сојуз бевме на 12 јуни, разговаравме со нашиот ресорен министер и го кажавме меѓу другото и останатите работи и овој заклучок што е донесен. Министерот се сложи дека ќе биде еден од првите што ќе го реализира овој заклучок, па се надеваме дека тоа ветување ќе го реализира и дека ќе се оствари. Освен мед и пчелни производи, на Деновите на медот во Кочани представена е и опрема за пчеларство, како и заштитни препарати за пчелните семејства. Во забавниот дел на манифестацијата со музичко-балетски точки настапија ученици од Основното училиште Свети Кирил и Методи. Исто така се представија и млади рок музичари од Кочани. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.